Боксови и клоци по главата, стомакот и рацете го сместија Бојан Јовановски на клиника. Вчера пред 16 часот бок и 13 бил нападнат во дворот на затворот Идризово. Додека седел му пришле тројца осуденици и го претепале. Двајца од напаѓачите веднаш биле сместени во самица, а идентитетот на третиот засега не се открива. Бранителот на Јовановски за Алфа вели дека настанот го пријавил во полиција, а бок и 13 синоќа бил сместен во ургентниот центар. Значи, нити ги познава тие лица, нити имало претходна расправија, нити имало било каков повод. Значи, станува збор за седење во рамките на куќниот ред во затворот и веројатно тие лица биле пратени од некого, инаку не може некој да те нападне со кого не се познаваш. Адвокатот Дуковски вината за состојбата на Јовановски ја префрла на директорот на Управата за извршување санкции Маријан Спасовски. Вели неколку пати досега апелирале бок и 13 да биде вратен во претходното одделение поради опасност за неговата безбедност. Но тоа не се случило, иако во неколку наврати досега бил вербално напаѓан. Јавно да го прозвам и да го повикам директорот за извршување на санкции како најдиректно виновен за овој настан. Повеќе од неколку пати укажувавме на неговата состојба дека и на неговата безбедност, исклучиво по налог на директорот за извршување на санкции беше префрлен од едно одделение. Го молам директорот за извршување на санкции да објасни на каков начин сега ќе ја гарантира безбедноста на осуденото лице. За претепувањето на Јовановски од МВР велат дека по целосното расчистување и документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава.